Јас сум Бамазетова Љубинка, што рачно ги изработувам сите тие производи под брендот Смик. И денес очекувам машкиот пол да го покаже своето џентлменство и своите сакани да ги изненади со еден уникатен и посебен поклон. Колку време се занимавате со ова? 6 месеца. И тешко ли е? Па не е тешко ако имаш љубов и интерес. Да. А како го работите? Од каде идејата? Што материјали? Мојот ментор беше Мама Лав Крокет, Ивана Ангова. Материјалите ми се набавени од Бугарија, материјалот е макраме. Да. И за една, овој експонат, колку време ќе ви треба за да го изработите? Па, многу не ги брзам, едно 4 дена ми треба. Да. И струмичани или граѓаните купуваат ли рачни творби, бидејќи ова се сепак рачно изработени? Да, па, што јас сум скоро во таа област, не ме доволно познават, ама тие што ме знаат купуваат, затоа што им се допаѓаат. Што според вас е потребно? Ви треба ли некаква поддршка, еден ветар во грб за да ве промовира, за да знаат сепак ова се творби кои што заслужуваат внимание? Па треба, треба, треба макар почеста изложеност, почести такви пазари за луѓето да можат да не научат, да ги видат производите. Освен ташни, што нуди? Нудам наметки, во моментот немам друго, а иначе имам изработвено бебешки кибинца, шалови, капи, бебешки чорапчина. Која е порака што би сакал да ја упатиш вонка од денешниот ден? Бидејќи не треба само денеска да купуваат, вака треба да се купуваат. Луѓето да ги ценат рачните изработки, затоа што во нив има вложено многу внимание, огромна љубов и трпение.